Ценогиме на местото каде се стрелани 12-те младинци од Ваташа. Ке разговараме со тогашниот секретар на партиската организација на Ваташа, другарот Блажо Паркеов, со Ангел Ралев и Цвета Ралева. Сакате малку повеќе да ни објасните за денот на стрелањето на 12-те младинци од Ваташа? Са балето, нели, првен го фаќаат Димо Чекоров. После видоме карши оше две деца од суседните куќи овака, нели, ги изведува. На четвртиот пат едно дете Илчо, овај што е Димов, и го зедоа детето, разбираш. Пред нас го зедоа дете. И ми тоги, нели, ви ќе се исплашиме дека детето го зеа и ќе ми ќе има убиство. Му викам на сите, нели, тука нас. И таа мајка му негова почна да плаче, да вика, нели, али нема фајде, нели, тука војници, војник до војник беше наредено, нели. И така, ни не видоме другите деца кога ги собрале, знаеш ли. Во кафенето се собрани 12 деца и 4 девојчиња. Од тие 4 девојчиња, двете се сестри на убиените деца. Во кафенето ги носеа и таму се јако тепани, знаеш ли. Во кафенето се јако тепани. Дажи на некое дете и забите му го изронили, знаеш ли, во кафенето, знаеш. Каде точно ги стрелаа оние? Е сега, точно се стрелани ете тука. Само не како сега што е положбата, но тоа ги беше тоа сето бавчи. Мали градинки беше, знаеш. Тука се децата наредени. А метролезот од оваа страна, овака, од оваа страна, дека му велеле, наредете се добро да можеме да вас сликаме, знаеш. Па после ќе ја пуштиме да си водите дома. А девојчињата ги оставиле со овај војниците, кај метролезот што е, а децата таму ги наредели, знаеш. И наеднаш палба и децата ги истепуваат. А кај сте ги нашите децата готови? После време... Едно онамо. Васо Джорданов ту имаше една капина. Во таа капината го најдоме забиен. И сечено вака после убийството. И раката му беше вака сечена. А пак ова Димо Чекоров, зајчето што го викаме ние, тоа префрлило таму, од таа страна, таму на брегот, али не можело би да издржи, подлегло на раната. И сега рековме, бар Васо е спасен, не можевме да го најдеме, 2 сата и повечко го нуравме. Е сега, ако дојдовме тука, просто да децата не можеше да се познаваат изгорени.